Добро дојдовте во временска прогноза на телевизија Телма. Сончево, стабилно и веќе потопло време во однос на изминатите денови. Во најголемиот дел од земјата дневна температура е околу 30-тиот степен, а уште потопло време не очекува во текот на утрешниот ден. Утре во најголемиот дел од земјата претежно сончево и стабилно во текот на целиот ден. Во утринските часови утринска температура која на повеќе места ќе биде и околу 20-тиот степен, додека дневната температура утре на места се очекува да го надмине и 35-тиот степен. Во Скопје во утринските часови 18 степени, претежно сончево и стабилно во Скопската котлина во текот на целиот ден, дневна температура до 35-тиот степен, Велес 38, во Тетово, Куманово 33, Маврово дневна прогнозирана температура до 30-тиот степен. Крушево утре 27 степени, 30 степени во Претор, во Охрид 32, додека Битола и Прилеп утре дневна прогнозирана температура која ќе се искачи до 34-тиот степен. Сончево и стабилно време во текот на целиот ден не очекува во Гевгелија, таму дневна температура до 38 степени, Демир Капија 37 степени, Кавадарци 34, Радовиш наутро 17 степени, таму дневната температура до 33-тиот степен. Слична временска состојба не очекува и во североисточниот дел од земјата, во Берово во утринските часови пријатна утринска температура од 11 степени и дневна температура до 31 степен. Свети Николе и Виница 34, во Штип наутро 17 степени, дневната температура таму околу 36-тиот степен. Под влијание на стабилна воздушна маса остануваме и во текот на следните денови. Ќе превладува претежно сончево време во текот на целиот ден, тивко време, утринска температура која ќе биде во интервал од 11 до 20 степени, а дневната температура во четврток до 38 степени, веќе во петок и сабота во делови од земјата и околу 40-тиот степен, односно ќе се движи во интервал од 32 до 39 степени. Под влијание на оваа стабилна воздушна маса ќе останеме и од почетокот на месец август, односно првата декада на месец август ни носи претежно сончево, стабилно, исклучително топло време со дневна температура која на повеќе места ќе биде и околу 40-тиот степен, но со деталите ќе се видиме некое следно метео издание. Останете и понатаму со програмата на Телма и пријатно.